Советничката листа во општина Битола изненади, бидејќи 65% се жени. Застапена е родовата еднаквост, половата еднаквост, а исто така се внимаваше многу и на старосната структура, да имаме и млади, а и пензионери, меѓу кои една пензионерка. Има од руралните средини, имаме и од урбаната средина, имаме со високо образование и со средно образование. Ние идеме независно, без разлика што не припојуваат и спрема едните и спрема другите, ние значи излегуваме, сами одиме на избори. Ја имаме таа храброст, ја имаме тоа смелост, но се пред се ќе водиме многу позитивна кампања. Ние ќе нудиме, нема да нападаме, нема да блокираме улици, нема да вршиме терор врз граѓаните, нема да партизираме, нема да на некој начин вршиме притисок врз граѓаните на Република Македонија, него ќе бараме довербата со позитивна енергија, затоа што сепак социјалдемократијата тоа и го бара од нас. Затоа социјалдемократската унија излегува на овие избори чесно и смело и ќе одиме понатаму.